Според извештаите, проценките, анализите на Цивил Центар за Слобода, нема услови за одржување избори на 5 јуни. Ова е резултат од нашата макотрпна работа, денноноќна работа како мониторинг тимови, како експертски тимови во изминатите 15 месеци, поточно од јануари 2015 година до моментов додека се среќаваме денеска, каде забележуваме дека преговорите се крајно отежнати поради бројните обструкции на пржинскиот процес, на спроведувањето на договорот за надминување на политичката криза од страна пред се на партиите на власт. Понатаму, институциите забележуваме дека се постојано и континуирано под партиски диктат, а највидлива последица од неуспехот на политичкиот договор, за сега ги гледаме медиумите како сфера која остана под силна партиска контрола од партиите на власт. Државата не се одвои од партијата, а партиите на власт продолжија со злоупотребите, политичката корупција, кршењето на човековите права и слободи, политичката дискриминација и структурното насилство. Државната изборна комисија не успеа да се издигне над партиските интереси во целост, наспроти напорите на независните експерти во нејзиниот состав. Тоа доведе до доцнење со роковите и до неквалитетен процес на прочистување на избирачкиот список. Дополнително, според извори на Цивил, Министерството за правда, како и Министерството за внатрешни работи, не доставија навремено податоци необходни за чистење на избирачкиот список поради обструкциите, притисоците и хаосот кој владее во институциите на системот. Прочистувањето на избирачкиот список, наместо да ја зајакне довербата на граѓанките и граѓаните во изборниот процес и воопшто во оваа институција, успеа само да ги продлабочи сомнежите. Наспроти, почетниот позитивен импулс кој беше овозмежен преку постапката на ДИК да го даде на јавен увид избирачкиот список и воедно да овозможи партиципација на граѓанките и граѓаните во овој процес, сепак гледаме дека сите наредни фази по тоа имаат навистина сомнителен исход. Почувајќи од бројот на гласачи и категориите на гласачи за кои беше логично да бидат проверени, завршувајќи со самата теренска проверка за која имаме неколку извештаи кои говорат дека не секаде била на задоволителното ниво. Можеме од сево ова да заклучиме дека и овој обид за прочистување на избирачкиот список едноставно пропадна. Цивил ја истражува состојбата со списоците и активностите на партијата на власт во диаспората и во овој момент има сериозни индикации дека и во оваа сфера постојат низа злоупотреби на јавните и државните ресурси. Наскоро ќе излеземе со извештај за злоупотребите во доменот на диаспората. На теренот продолжуваат партиските притисоци, закани и уцени врз гласачкото тело, пред се врз социјално ранливите категории како и секогаш, како и врз вработените во администрацијата, како на локално, така и на централно ниво. Во Цивил се собраа стотици извештаи и изјави на граѓанки и граѓани кои сведочат и приложуваат докази за огромните злоупотреби на моќта на партиите на власт пред се. Во образованието партиските војници вршат притисок врз персоналот, но и врз децата, а преку нив и врз родителите. Во здравството партиската припадност значи можност за подобар третман. Додека здравствениот персонал кој не е во милост на партиите на власт, трпи секојдневни притисоци и дискриминација. Продолжува рекетот и во стопанството, според извештаите на цивилот теренот, гледаме силни притисоци и таму и излекување на средства од реалниот сектор. Нашите анализи упатуваат на заклучокот дека дел од средствата кои се излекуваат од стопанството во овој период се насочуваат и кон послушничките медиуми. Стопанските субјекти не смеат ни да помислат да спонзорираат содржини или програми на некој независен, а уште помалку на опозицијски медиум, поради страф од инспекцијските служби, кои се уште се користат како алатка за уцена и принуди.
Обструкцијата на работата на специјалното јавно обвинителство е повеќе од очигледна и представува уште еден доказ за тоа дека судството, вклучително и Уставниот суд, е под партиски диктат. Наспроти тоа, гледаме дека специјалното јавно обвинителство манифестира максимален професионализам и истрајност, што во јавноста влева надеж дека е можно да се зајакнат и изградат институции кои ќе го вратат владењето на правото во Република Македонија. Дори и најновата серија на отчети на партијата на власт е своевидна илустрација за потполното отсуство на граница меѓу партијата и државата. Односно, тоа е уште еден доказ за тоа како една партија може да ги узурпира институциите и да ја зарови државата. Начинот на кој се полнат салите со публика за овие настани е добро познат. Административните работници под притисоци и закани за губењето на загубење на работното место, додека социјалните случаи се под закана дека ќе ја загубат социјалната помош и ни за други категории на граѓанки и граѓани чија социјална положба се злоупотребува со години, се токму публика за овие настани. Од каде се парите да се плати, сето тоа останува дополнително да се истражи. Партиите на власт не престанаа да се обидуваат да го свртат вниманието на јавноста од собствените злоупотреби и процесите во кои треба да бидат земени на одговорност. Освен со медиумски манипулации, очигледна е задмината и на патриотските игри, односно засилување на меѓуетничките тензии, како во случајот со двоглавиот орел во општина Чаир и поставувањето на камен темелникот во општина Бутел. Засега обидите да се дивергира вниманието на јавноста и да се манипулира со етнички и верски теми остануваат неуспешни. Цивил, Центар за слобода, бара одложување на терминот за предвремени парламентарни избори за крајот на септември, најмалку, а во меѓувреме целата влада да поднесе оставка поради неуспехот да го спроведе договорот за надминување на политичката криза. Одложувањето на терминот за избори мора да се искористи за низа итни мерки, итни чекори за создавање услови за слободни избори, вистински слободни избори. Меѓу другото, потребни се дополнителни реформи на Државната изборна комисија, односно нејзина понатамошна професионализација. Понатаму, се уште има простор за подобрување на изборниот законник. Мора да се спроведе и доследно чистење на избирачкиот список. На Република Македонија и се потребни итни и суштински зафати и во судството, пред се во поглед на воспоставување и непречено функционирање на специјално одделение во Кривичниот суд, кое ќе се занимава со предметите кои произлегуваат од работата на СЈО. Воедно мора да се создадат услови за ослободување на медиумите од партискиот диктат, но и администрацијата, стопанството и општеството во целост. Периодот 3 месеци е прекраток за сето тоа да се спроведе, но доколку постои политичка волја, но и владеење на правото, можно е да се спроведат мерки кои ќе ги гарантираат тие процеси и ќе им влеат доверба на граѓанките и граѓаните.